Муфтиството на Кичево, во соработка со Фондацијата за развој и цивилизација Аксис, во Центарот за култура го отвори мобилниот музеј на пратеникот Мухамед „Модел на живот“, кој ќе биде отворен до понеделник навечер. Заинтересираните граѓани ќе можат да го посетат музејот за поблиску да се запознаат со животот и дејноста на Мухамед алејхи селам. Муфтијата на Кичево, Ќамил Рушити, изјави дека Кичево по Скопје е вториот град каде што се отвора овој музеј, каде што кичевските граѓани преку различни материјали ќе можат одблиску да се запознаат со животот на Мухамед. Имаме многу од нашиве имами кои давале придонес, работеле да може овој начин музејот на Мухамед салаллаху алејхи ве селем да биде присутен и во нашиот град. Значи, како што јас имам информации во контакт со Џабир ефендија, дека освен Скопје, овој настан се реализира само во Кичево. Ние им се заблагодариме на Џабир ефендија како директор на оваа активност, на Аксис, но и на Муфтиство Кичево, на нашите почитувани имами, кои се залага сите за овој активност да биде присутен кај нас и да може и нашиот џемат да се информира, можеби со некои многу интересни детаи од животот на Мухамед салаллаху алејхи ве селем, кои детаи тие не ги знаат или не ги учеле, не ги читале. Значи, ние ќе имаме можност за неколку дена во нашиот град, во овој благословен месец Рамазан, да имаме уште еден многу значаен активност, а нема подобар активност отколку да се потсетиме на историјата, на биографијата на нашиот пегамбер Мухамед салаллаху алејхи ве селем. Директорот на музејот Џабир Емини зборуваше за идејата и целта на овој музеј, кој е создаден во таква форма што може да се пренесува на различни места. Мобилен музеј, која за цел имаме да го донесеме што поблиску до нашите верници, за тие да се информираат на многу директен и многу објективен начин со животот и делата на пророкот Мухамед салаллаху алејхи ве селем. Значи, музејот во себе опфаќа три вида на материјали, и тоа имаме макети, исто така банери и кратки видео документари или видео филмови. Се надам дека овие три дена со вас ќе бидат и почитуваните имами, хоџи, кои ќе ни објаснат детаљи на овие што ги гледате овие материјали и се надевам дека, иншалла, по ова ќе имаме многу појасна и многу поедукативна слика за нашиот пегамбер Мухамед салаллаху алејхи ве селем. Додека секретарот на Муфтиството на Кичево, Џемаил Ахмети, ги повика граѓаните да го посетат музејот, кој ќе биде отворен до понеделник навечер. Е, по овие значајни зборови и пораки, ние имаме чест и задоволство официјално да го прогласиме за отворен мобилниот музеј за животот на пророкот Мухамед алејхи селам под мотото „Модел на живот“. А истовремено сакам да ви кажам дека овој музеј ќе биде отворен до понеделник навечер, 23:30 часот, а ова покана ја упатиме и преку телевизија Ускана, доколку сакате поблиску да се запознаете со животот на пратеникот Мухамед алејхи салату ве селам, повелете и посетете не.